Палванова, непосредно сум активен член во нашата армија со завршувањето на мојата академија од пред шест месеци. За мене како припадник на женската популација навистина беше предизвик да го изберам родот инженерија и да бидам овде на терен со инженериските машини, но не претставува никаков проблем да се носам заедно со машката популација рамо до рамо и да ги извршуваме инженериските работи. И првенец да им бидеш, пофали се. Со пристигнување на новата механизација за прв пат добивме шанса и можност да извршуваме нашата мисија согласно нашите задачи, дадени насоки во инженерискиот баталјон. Со таа шанса што ни се укажа, имаме голема прилика и можност да го збогатиме нашето искуство и да се развиваме како НАТО офицери во иднина, согласно нормативите и стандардите на армиите, на повисоките армии кон кои целиме. Како е да вака млад као тебе дечко да живее во ваков полигон? Како ги помина овие 20-на дена? Вака, досега, значи, имаме некаде овде поминато околу 30 дена во армискиот полигон Криволап. Условите и задачите со сопствени сили, кои што и претходно напомена министерката, ги збогатуваме, се трудиме, ствараме поголеми можности за живот, соживот и работа. Така да, тоа е, на крај краева, тоа е нашата професија, нашата работа и тоа е.